Најголемиот предизвик ќе биде преведувањето. Бидејќи сепак имаме институции со големи количини на преводи кои што ќе треба на дневна основа и тоа треба да бидат според највисоките стандарди, бидејќи истите документи имаат легална важност и на албанскиот јазик, значи нема приоритизирање на кој превод е официјален, односно легален. Така да треба да се внимава на секој збор, на секоја реченица, бидејќи тоа е документ врз основа на кој се добива некое право или пак се воспоставува некое правило. И тука ќе биде предизвикот, бидејќи има многу институции, тоа се 1300 институции, на пример, кои што сега ги одбележавме за да во Централниот регистар ги запишуваме со тројазично, така да за градење на човечки капацитети за сите овие институции, за сите тие документи кои што на дневна основа ќе треба да се произведуваат, ќе биде предизвик, но меѓутоа убеден сум дека агенцијата, волјата која што постои во владата, во институциите, искуствата на земјите со слична проблематика, кои што се мултилингвални, ќе ни помогнат, меѓутоа и тоа што најавив дека ќе и донаторска конференција со која што ќе ја вклучиме и донаторската заедница не само во градење на логистичките капацитети, туку и во знаењето, односно во трансферирање на знаењето и искуствата како најлесно да се користи двојазичност.